Oh,
Rigo Impex, Maria Extra, Petnet, Zora Špet, S53 Market, Žitoprom, Špedicija Intrej, Noel Gergelija, Cvet Gergelija, Iraklis Company и Dani Market. Бутикот Вини Пу доделува детски комплет. Значи не се читаат нулите, се читаат само трите последни броја. Наградата ја добива талонот со број 789. Значи повторувам, 789. Петнет доделува награда папка за лаптоп, а таа папка ја добива талонот со број 311. Честитки за наградата. Петнет доделува една година бесплатен интернет, а ја добива талонот со број 799. 799. Нека ви е честито наградата. Талонот со број 794 добива машка блуза од Бутик Роси. Значи 794. Со здравје да си ја носиш блузата. Значи, наградата од Бутик Роси ја добива талонот со број 794. Да,
Значи, Петнет доделува награда од 2 месечни предплати за интернет. А таа награда ја добива талонот со број 678. 678, значи 2 месечни предплати за интернет. 678. Честитки за наградата. Наградата. Значи талонот со број 760 добива веб камера за лаптоп од Петнет. Талонот со број 760. Честитки за наградата. Честитки за наградата. Значи, правосмукалка од спонзорот S53. Малку да промешаме. Значи, главната награда ја добива талончето со број 0000620. Значи, еве го талончето и камерата може да го сними. Добро, се е регуларно. Честитки за наградата. Тоа беше се од лотаријата. Опет спомнем тој име, уши ми зазвонише. Duša je najavila meni, srce je zaigralo. Duša je najavila meni, srce je zaigralo. Ko si na koga daleko si ti, ko si na sa kime si ti, ko si na koga daleko si ti.
se rog să mă si fi. Cum se rog să fie, să fie. Cum se rog să fi. Cum să fie, să fie. Cum se rog să să se Сега сме се поздравот на наше фолклорско издружение. Oh!
Srce krvari, opet bih te voleo,
se krvari. Opet bih te voleo, dobre ne odeš ti, još bih te voleo. Dobre ne odeš ti, još bih te voleo. Ako ima ure zbog tebe, omešu još ove noći. Samo jedno što želim da vidim, to su tvoje crne oči.
Se ne-a dat la mea.